Конечно пристигна ВАР технологијата и во македонскиот фудбал, а утре ќе биде и официјалното деби со првите два натпревари со кои ќе се отвори новата сезона во Првата македонска фудбалска лига. На располагање ќе бидат вкупно три ВАР соби, сервери и контролна просторија кои веќе се направени по стандарди на ФИФА. Фудбалската федерација на Македонија заедно со ВАР системот обезбеди репортажно возило кое ќе може да се користи за телевизиски преноси на натпреварите. Како што информираат од Фудбалската федерација на Македонија, сите прволигаши имаат пријавено стадиони со ВАР лиценци и услови, со исклучок на стадионот во Чаир, каде играч купи и каде сѐ уште нема услови за имплементација на системот, а како што дополнуваат од федерацијата, во ВАР собите ќе бидат македонски арбитри. Новата сезона започнува утре со натпреварот во Тетово меѓу Шкендија и Шкупи, меч кој се игра на стадионот во Тетово со почеток од 17 часот. 3 часа подоцна, односно 20 часот, на Националната арена Тодор Проевски во Скопје ќе се соочат Вардар и Пелистер во вечното македонско дерби. Во сабота на програмата ќе бидат два натпревари, Башкими против Арсими од 17 часот и 30 минути во Куманово, а во ист термин ќе се соочат Струга Тримлум и Македонија Ѓорче Петров. В недела на програмата ќе биде само еден натпревар, Тиквеш против Работнички од 17 часот и 30 минути, а мечот се игра во Кавадарци, додека пак колото ќе се затвори во понеделник во Кратово со натпреварот меѓу Силекс и Брера Струмица од 17 часот и 30 минути.